Почитувани граѓани, она што ВМРО-ДПМНЕ не сакаше да го направи, владата на СДСМ успеа успешно да го реализира. СДСМ го слуша гласот на граѓаните и ги решава нивните долгогодишни проблеми. Благодарение на градската власт, предводена од СДСМ, жителите на Аеродром конечно ќе добијат целосно нова реконструирана сообраќајница. Се работи за булеварот Февруарски поход во Ново Лисиче. Овој булевар беше долги години оштетен, руиниран и небезбеден за сообраќај, а со неговата реконструкција ќе се добие целосно урбанизиран лик како што прилега за една урбанизирана општина. Покрај овој капитален проект, владата на СДСМ реализираше уште еден капитален проект кој што е од особено значење за жителите на Долно Лисиче во општина Аеродром. Се работи за инфраструктурен проект пат, кој што претходната влада, предводена од Груевски и ВМРО-ДПМНЕ, свесно го игнорираше. Делницата од 4 километри беше една од 12-те најоштетени делници во државата. За реализација на овој проект е обезбедена со помош на Светската банка, која што обезбеди 14 милиони евра за негова реализација. Со решавањето на овој долгогодишен проблем се реши инфраструктурниот проблем на локалното население. Покрај овие капитални проекти, сите останати проекти во државата се одвиваат во одлична динамика. Државата бележи реален раст на сите полиња. Денеска парите на граѓаните не се трошат на лажен барок, споменици и криминални тендери. Денес СДСМ ги решава проблемите на граѓаните. Почитувани граѓани, за нас дадениот збор важи. СДСМ и во иднина ќе презема мерки и проекти кои што ќе го подобруваат живеењето на граѓаните и ќе ги решаваат нивните долгогодишни проблеми.